Денеска во 10 и 15. Го пржеме кромидчето, така чекаме да ни се умекне. Што повеќе кромид, многу е здрав кромид. Ќе го представиме рецептот број 3 за оваа недела. Значи малку свеж домат, малку сос. Сега и можеме сега да ставиме орегано. Орегано. Гледајте внимателно и уживајте во дружењето. Избор на најдобри рецепти. Денеска во 10 и 15.